После Коколов рит, локалитетот во атарот на Виничка кршла, на кој музеот Теракота работеше во изминативе години, и ископувањата вродија со интересни податоци и артефакти од железното и римско време. Деновиве група студенти од студиите по археологија, предводени од археолозите во музеј Теракота, работат на нови ископувања и истражувања на локалитетот Русалински гробишта, исто во атарот на селото Кршла. Констатиравме повеќе гробови и два тумули. Конструкцијата на гробовите се од камени плочи, чии димензии достигнуваат до 1,5 метар. Локалитетот се наоѓа на обработлива површина и е подложен на уништување од механизација, а со самото тоа што гробовите се на површината на теренот, стравуваме и од нелегални ископувања од страна на дивите копачи. Имајќи во предвид дека овој археолошки локалитет досега никогаш не бил истражуван и имаме многу малку податоци за истиот, освен оние што се прибележени во археолошката карта на Македонија при рекогносцирања направени во 1979 година од страна на археолог Ѕвонко Белдедовски и археолог Цоне Крстевски. Со овие археолошки истражувања планираме да добиеме точна слика за временскиот период кога била користена некрополата, а пак преку движниот материјал да добиеме повеќе информации за погребните форми и обичаи во овој многу малку истражуван регион. Исто така би добиле нова покомплетна слика за еден микрорегион на кој престојувале пајонците, додека пак новооткриените наоди ќе ја збогатат музејската збирка на локалниот археолошки и историски музеј Теракота Виница. Овој локалитет е дополнителен предизвик и за студентите од археологија. Благодарни сме на музејот Теракота кој се наоѓа во Виница за тоа што ни овозможи да добиеме практично сознание што ќе ни користи во понатамошната иднина. Локалитетот пред се е некропола, односно се стари гробишта. Не е тежок предизвик, се разбира доколку имаме претходно искуство на терени. Воглавно теренот е доста интересен. Со целосно истражување и продлабочено проучување на некрополата, целта е добивање сознанија за историските прилики, етничкиот субстрат, определување на границите на некрополата и нејзино ставање во поширок контекст во рамките на погребните манифестации во овој дел на Македонија.